Џебен ултрасоничен дифузер за дневна хидратација на лице, кој ќе ја промени рутината на секоја жена. Ја хидрира вашата кожа, секогаш, секаде, во џебна големина. Може да се користи на раце, тело и лице, дури и врз шминка. Со едно полнење на литиумските батерии, апаратот може да се користи до 15 дена. Секогаш и секаде. Вашата врвна рутина за микрохидратација на лице. Арија, џебен дифузер. Карес, за урбан живот. Јас сум Зорица Црношија, работам во маркетинг агенција Публицис. Тоа е агенција која што се занимава со рекламните кампањи на различни клиенти и на различни големи и мали компании. Некои што се од постарата генерација, поголеми, повозрасни, ме памтат и како телевизиски водител или како, да речам, презентер на различни забавни содржини, негде на почетокот на 90-тите до крајот на, да речеме, 2005-та, така, отприлика. Да, водев забавни емисии на комерцијални телевизии и беше убаво и интересно. Мушави глави. Убави луѓе за нас сите. Ние сме бушави глави. Убавина. Брчки се некои мустаки или сипаници под устата. Брчки се како малечки сипаници што мажите ги имаат под мустаките. Брчки е сипаници кај мажот, под мустаките и под мустаките имаат брчки. Кај жените понекогаш има брчки, понекогаш нема. Брчки се како сипаници што се појавуваат само на мажите и на жените. Брчките се видови како сипаници кои што се појавуваат под мустаките или брадите на возрасните родителите повеќето, на мајките и татковците, татковците под брадите, а на мајките кои ќе остарат повеќе, а затоа прават некои нега на кожата, зимаат пудри, ставаат, затоа се шминкаат понекогаш, ги покриваат со некои работи, гледаат па нешто да најдат. Тоа се едни точки на лицето што се појавуваат или под мустаките или под брадата, или ќе се појават од старост. Повеќе брчки имаат мажите. Мажите, за да немаат брчки, се бричат со брич. Не, не мора секој ден да се бричат. Жените ги имаат малку негде, не знам. И они се спасуваат со крема. Ептен се нервираат жените кога ќе им станат брчки, ептен. Се појавуваат од мустаките или брадата. Или ако не се миеме редовно лице. Децата и понекогаш имаат брчки. Џебен ултрасоничен дифузер за дневна хидратација на лице, кој ќе ја промени рутината на секоја жена. Ја хидрира вашата кожа, секогаш, секаде, во џебна големина. Може да се користи на раце, тело и лице, дури и врз шминка. Со едно полнење на литиумските батерии, апаратот може да се користи до 15 дена. Секогаш и секаде. Вашата врвна рутина за микрохидратација на лице. Арија, џебен дифузер. Карес, за урбан живот. Бушави глави! Бушави глави! Бушави глави! Не, не стават, да стават пудра. Некои мажи стават секој ден пудра, а некои само кога се сликаат. Тогаш одат по козметичари за да ги извадат брчките, ако може. Даваат по 100 евра за да ги извадат брчките. И сакаат да бидат помлади, за да не личат ко баби со брчки. Бидејќи со брчките личи ко да си баба, всушност си како 26 години. Што ставаат пудра за да ги снема. Понекогаш прават операција. Па да, зашто мајките повеќе ги тргаат брчките, зашто така се гледаат они дека се стари, они нејќат тоа да го има на нив и затоа одат на козметичар, на одредени места или нешто мачкаат на лицето. Они се као препарирани на лицето. Ма се ги направат за да бидат помлади. Женските немаат брчки, зашто не им расте брада. Да, тие одат во салон и се бават. Па, они зимаат, они дека имаат мустаки, си зимаат и си ги прават мустаките, си ги извадуваат. Ставаат малку крема, за да може да ги извадат. Џебен ултрасоничен дифузер за дневна хидратација на лице, кој ќе ја промени рутината на секоја жена. Ја хидрира вашата кожа, секогаш, секаде. Во џебна големина, може да се користи на раце, тело и лице, дури и врз шминка. Со едно полнење на литиумските батерии, апаратот може да се користи до 15 дена. Секогаш и секаде. Вашата врвна рутина за микрохидратација на лице. Арија, џебен дифузер. Карес, за урбан живот. Брчки имаме од мали, само што не ни се толку важни. А брчките се слика на искуството, на среќата и на сите наши доживувања. И брчките се прекрасни, нема потреба да се кријат, брчките се богатство. Предизвикот за денес е играј одбојка, мојот најомилен колективен спорт. Бушави глави. Бушеви глави или лахмати голови.